Дел од програмата на Битолското културно лето Битвест беше еден специфичен настан, кој поврзувајќи ги културата и туризмот, предизвика голем интерес, посебно кај влюбениците во планината, кои дојдоа да ја почувствуваат убавината на најакустичната природна сцена на големо езеро на Пелистер, и тоа на 2218 метри надморска висина. Организатор на Високо под звездите беше планинарско-спортскиот клуб Олимпус Монс во соработка со Општина Битола, а настанот започна со искачување од Нижеполе од 1200 метри надморска висина се до големо езеро, каде се искачија над 300 учесници од 30 градови низ државата, кои имаа можност да уживаат во целовечерен музичко-сценски настан придружуван со настапот на Сити Бенд. Тоа што остави дополнителен впечаток од овој настан беше и несекојдневната можност преку телескопот на астрономот Радан Митрович да се наблюдуваат месечината, како и планетите Јупитер и Сатурн. Магијата продолжи до раните утрински часови, кога од врвот ветерница се наблюдуваше изграј сонцето над големо езеро на Пелистер. I'm up all night to get some. She's up all night for good time. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good time.